E pozdrav ljudje, evo jesne nije, pak se vraćam, evo petar flux. Nakon prvo to video, kako što ga započnem, prvo to veše badeks gameplay, znači ovo je pad snimam vlog, sakam da vi izvestam, mojte drugari će počuvat da snimam. Znači ja nećem da mu pokažem kako da si napravi YouTube kanal. Zašto nećem da se rasturim, otisne mnogo dobra ekipa. E pa ovak, sakam da ve zamolam, da mi subscribe, ve molam, znači like, share. Znači sakam, ne da bidem popularen, sakam samo barem do 10.000 subscriberi. Samo toliko sakam, znači će snimam koliko što možem pojče i pomalce, znači. Кажете во коментари шо треба да снимам, значи ве молам. Точно сакам да ви известам, значи во сабота почнуваме со Minecraft. Че играме со моите другари на сервер, мислам. Че се договориме, че трае видеото негде 10 минути, значи че се регистрирам, повече че работи, значи. Сакам да ви скажам со овој влог дека Minecraft наскоро ќе биде. Значи сега за сега нема да имам Minecraft зашто имам компјутер од срање. Значи ветувам во сабота дека ќе имаме Minecraft. Се договоривме. Значи ви благодарам на вниманието. Subscribeувајте, лайкувајте, шерувајте. Спомнувајте не и тоа е тоа што можам да го кажам во ова видео. Поздрав!